Добар ден, почитувани, стартува нова М+ емисија за практично родителство. Денеска ќе зборуваме на тема колку масти треба да внесуваат децата во текот на денот и кои се тие кои што се добри за нивното здравје. Во студиото гости на доктор Александар Митов, магистар по јавно здравје. Добре ни дојдовте. Ви благодарам за поканата. Задоволство е да се биде повторно тука. Првата дилема која што ќе отвориме, маргарин или путер. До неодамна маргаринот се сметаше дека е најздрава варијанта, дека е од растително потекло, дека треба да биде замена за путерот, но денеска ставот е сосема поинаков. Еве да започнеме од тука, каков е составот на маргаринот, а каков е на путерот? Да. Ова е една голема дилема која што мора да кажеме дека има историја и како што кажавте, најнапред аргументите одеа во еден правец, потоа во друг. И сега дури повторно гледам, како што чита човек постојано, дека некако како пак да се враќаат назад. И навистина е долга тема. Пред да навлезам во деталите и конкретно на вашето прашање, би сакал една сосема кратка како мала увертира во сите вакви прашања и дилеми. Јас можам да разберам како на гледачите ова може да им биде премногу. Од смисол, се зборува па една тема, па друга тема, па едни правила, па нови правила, па препораки и постои опасност човек да се откаже, да крене раце, да каже не можам повеќе. Значи не можам повеќе да следам, ова нема крај и навистина нема крај. Постојано нешто малку се менува, меѓутоа постои ризик реално човек да се обесхрабри. Не треба да е така. Се разбира бидејќи сето ова не е за цел некој да се направи паметен или некому да му се натурат со сила информации. Целта е, барем моја можам да кажам, научните податоци да се симплифицираат, да се поедностават, да се преведат и како такви да им бидат достапни и како што вие кажавте убаво на почетокот, практично родителство и на било кој начин да помогнат во секојдневното наше функционирање. Така, одговорни сме за нашето здравје и за здравјето на нашите деца. Треба да се обидеме колку можеме да имплементираме барем нешто. Тоа сакав да кажам. Значи, сепак еден дел на одговорност мораме да се помириме дека нешто ќе мора да читаме. Или барем некои емисии вакви ќе мора да слушаме и да влечеме некои заклучоци. Тоа сакав да кажам и сакав да ги охрабрам гледачите да не потклекнат под тој терет на информации, бидејќи навистина има премногу различни луѓе зборуваат на различни медиуми, на портали, на телевизија, на радио и разбирам како е лесно човек да се збуни. Дури и јас, што сум подолго време во овие работи, да речеме, и ги следам и од стручен аспект, па кога некогаш ќе налетаат еве како подоцна што ќе зборуваме разноразни спротиставени студии, тешко е човек да разграничи едно од друго. Сега, кога сме кај разграничувањето... Кај првата дилема доаѓаме. Маргарин или путер во исхраната на детето? Да, маргарин или путер. Прво треба да знаеме што споредуваме. Значи, што е маргаринот, што е путерот? Во својата природа, во својата содржина. И така ќе знаеме што всушност ние компарираме. Маргарините во најголем дел, до најскоро време, беа така наречени трансмасти. Цврстите маргарини пред се. И подоцна ќе објасниме, бидејќи веројатно ќе треба што се трансмасти. Да. А пак путерот од друга страна е заситени масти. И кога ја правиме таа компарација, ако ја сведеме на трансмасти и на заситени масти од една страна и од друга страна, тогаш треба да знаеме дека ова е таа дебата во која што ние навлегуваме. Јас имам една симплификација на мастите општо кога зборувам на оваа тема и многу помага. И мастите ги делам на добри, лоши и најлоши. Бидејќи е многу лесно човек во тоа море на заситени, на незаситени, на моно незаситени, на полинезаситени, на транс, да се не разбере ништо така. Ова е убава симплификација, поедноставување. Добри, лоши и најлоши. Добрите се незаситените, односно тие кои што помагаат телото да не се разболува и да се лекува. И таквите се присутни во растителните масла, во јаткастите плодови, во семињата и ги има и во риба. Тоа се добрите или незаситените масти. Лошите се заситените. И тие ги има во месата, во млекото, во путерот и во низа други од животинско потекло производи. И третата група се најлошите, тие се трансмастите. И сега можеме да ја отвориме и дебатата за трансмастите, бидејќи мислам дека кај нас, за жал, во Македонија не е доволно присутна оваа тема.
Ако ме прашаат како човек стручен од оваа област да одберам кои се тие на врвот на 2-3 најлоши супстанции кои што се присутни во нашата исхрана, без малку размислување тука ќе ги кажам трансмастите. Значи, за толку битна тема станува збор, кога зборуваме за трансмастите, за можеби и најлошите состојки кои што се присутни во исхраната, и кај дечињата, и кај возрастните, а за жал темата некако не е баш присутна кај нас. Така, каде се ги има трансмастите? Во кои производи може да се сретнат? Трансмастите не се природни масти. Значи, од тука можеме да почнеме. Дека тоа се масти кои што се добиени на вештачки начин. И можеби затоа и не треба да го чуди аудиториумот дека тие имаат толку лош ефект врз нашето тело. Нашето тело, еволутивно развивајќи се милиарди години наназад, никогаш не дошло во контакт со трансмасти. Тоа се последните, да речеме, 100 години. И затоа телото просто не знае што да им прави. И прават многу проблеми. Значи, пред се присутни, тие потекнуваат од растителни масла. Значи, растителните масла, кога ќе се хидрогенизираат, тогаш се претвараат во трансмасти и единствената нивна карактеристика која што ги правела така подобни, да речеме, од индустријски аспект, од аспект на производство, е тоа дека на собна температура може да бидат цврсти. И таа улога била потребна. И нели затоа цврстиот маргарин е таков на собна температура. Значи, присутни се, кога зборуваме за исхраната, овие вештачки, трансмасти, присутни се во сите пржени производи, пред се во пржените производи. Но особено се присутни кај пржени производи кои што биле ставани во масло кое што неколкукратно во него било пржено повторно и повторно и повторно. Нели сега зборуваме за фритези, зборуваме таму каде што се потопуваат производите во масло и вријат подолго време се пржат. И тука спаѓаат, например, пржени теста, потоа помфритот, исто така може да биде подложен, затоа е важно дали дома се произведува, дали се купува и ако се купува, каде се купува. Бидејќи тоа неколкукратно загревање на масло. Е многу штетно. Тоа е многу штетно. И пак ќе се вратам на таа реченица која што ја кажав пред малку. Ако можам да издвојам нешто што е изворедно штетно за нашето тело, тоа се трансмастите. И освен тоа, во останати видови на процесирана, на обработена храна, исто така тие се присутни. Дали станува збор за некои крекери или за некој друг вид на колку што се повеќе обработувани производите, колку повеќе поминувале низ процес на печење, пржење, на било кој начин, колку повеќе се обработувале, толку повеќе расте веројатноста да се присутни трансмастите во нив. И затоа денеска е релативно тешко, да речеме, прилично е тешко човек да се одвои од трансмастите. Многу ги има. Зборуваме дека се штетни. На кој начин се штетни? Што се може да предизвикаат во организмот на човекот? Така. Пред се, докажано е дека го атакуваат здравјето на срцето. Значи дека најмногу научни студии се направени кои што трансмастите, кои што се може да бидат присутни и во детска исхрана и кај возрастните подеднакво, пред се му штетат на срцето и тоа на дол крок. Имено, тие го покачуваат лошиот холестерол, го намалуваат добриот холестерол, ги покачуваат триглицеридите, го покачуваат вкупниот холестерол и како од книга напишано што се треба да направат за да направат срцев проблем. Значи, тие ги прават сите можни проблеми на липидите, велиме, на мастите во крвта, со цел да придонесат да се влоши општата ситуација на срцето и на сите крвни садови. Дотолку повеќе загрижува што и во многу мали количини, значи трансмастите имаат капацитет во незначителни количества кога се присутни во исхраната да го направат овој проблем, односно да го влошат кардиоваскуларното здравје. Од друга страна, најдено е дека тие предизвикуваат, и тоа е исто втор момент на загрижување, тие предизвикуваат една така наречена сеопшта воспалителна реакција, односно го ставаат телото како на низок степен на возбуда. Значи дека постојат такви воспалителни процеси насекаде и тоа е тој стимулативен процес. Да не навлегуваме сега понатаму дека и малигни болести може да влечат корено тие механизми.
Со една реченица, трансмастите го нарушуваат здравието, предизвикувајќи најмалку неколку вида на хронични болести. Каква е регулативата за трансмастите во светот? Се построга и построга. Едноставно кажано, и ќе ви дадам неколку примери, например како се движи регулативата по светот. Впрочем, еве тука таа дебата, нели, која што ја спомнавме дека треба да се отвори кај нас, и еве се отвара кај нас. Ние дебатираме на таа тема. Меѓутоа, во изминатите десетина години во западните земји, трансмастите и тоа како се важна тема и се зборува многу често. И тоа е механизмот. Тие луѓето дебатираат, разговараат, свесноста се крева, создаваат притисок и притисокот кој што јавноста го создава, потоа се манифестира, се трансформира во конкретни законски измени. Тоа е начинот на кој што во едно демократско општество се случуваат промените. Конкретно во Соединетите Американски држави се вели дека е нели дозволено 0 грами, меѓутоа тие подразбираат тука и до 0,5 грами ако се присутни во еден производ, и тоа го бројат дека може. Но други земји се многу построги, не се уште целосно забранети, но се трудат, например, Канада, Австралија, да го сведат колку што е можно помалку нивниот дневен внес од вкупниот број на масти внесени. Во Канада е 4% максимум да бидат присутни трансмастите од сите масти кои што ќе се внесат во текот на денот. Потоа во Австралија е до 5%. Тука е најхрабра, да речеме, Данска. Данска им пред минатата година донесоа низа на мерки, една не е доволно, мерки кои што подразбираат не само регулација, туку и стимулативни мерки во смисол на доброволно самата индустрија да сака да се приклучи. Нивната цел која што си ја поставија е од вообичаените 6 грама дневно, како што процениле дека вообичаено еден нивен жител внесува на ден трансмасти, сакаат да дојдат до 1 грам во текот на денот. И ќе ви ја кажам пресметката која што тие ја направиле, и тоа многу изненадува и многу кажува. Официјалните авторитети, институции во Данска пресметале дека ако успеат во рокот 20 на години да го сведат дневниот внес на трансмасти од 6 на 1 грам, тогаш за 50% ќе ги намалат бројот на срцеви удари во Данска. Што зборува колку е оваа тема важна. Многу кажува. Значи, ние не сме го отвориле ко дебата, а видете, тие планираат дека за 20 години можат да го преполоват бројот на срцеви удари, кој што патем е главен причинител за смртност. Но тоа ќе биде една голема мисија, бидејќи трансмастите ги има речиси во сите производи. Да видиме како ќе го решат тоа. Да. И убаво е за нас дека имаме водилки, дека имаме земји пред нас од Европска унија кои што веќе ги прават тие чекори, кои што одат во тој правец. И треба да не охрабри и нас, и нашите производители сами кои што сакаат да пласираат производи кај нив, мора да почнат да се прилагодуваат кон тоа, дека нема трансмасти, дека трансмастите се сведени на минимум. И сега еден заклучок. Родителите кои ќе бираат путер или маргарин, да одберат или мек маргарин, по можност да не одбираат воопшто, така, да нема на нивната трпеза, а путерот во колкава количина може да е присутен. И тука не треба да се претерува. Во секој случај не треба да се претерува. Дебатата одеше нели во тој правец. Не беа добри тие масти, не спадна. Добрите не стасавме, нели, добри, лоши и најлоши. Не за сите, ни за сите. И тука бираме, кога бираме меѓу маргарин и меѓу путер, треба да знаеме дека бираме меѓу лоши и најлоши. Но сега се произнесуваат веќе нови технологии кои што може да произведат маргарини и намази кои што немаат трансмасти. Тоа се новите видови, новите генерации на маргарини или меки маргарини. И лесно може да прочита родител дали пишува дали има или нема трансмасти, дали е тоа кажано на самата декларација. Ако треба да бираме веќе, а сега се испоставува дека меките маргарини се подобри од путерот, а пак путерот е подобар од тврдите маргарини. Ако треба веќе да го кажеме прашањето, значи не може така едноставно да пресечеме. Меѓутоа, ако нешто јас би избрал да консумирам или да дадам од овој избор на свое дете, тогаш ќе ги изберам меките маргарини. Тие кои што се како намази и кои што се наедноставни и кои што во себе
имаат и додатоци од вода кои што со цел да ги направи подобро да се размачкуваат, меѓутоа да немаат трансмасти во себе. Ако немаат трансмасти, тогаш не се толку штетни. Така, можеме да ги вклучиме гледачите 3076-677 на телефонскиот број на телевизија Телма, доколку им е интересна ова тема, слободно нека се вклучат. Сега доаѓаме до делот со добри масти. Да. Зошто кокосовото масло и маслиновото масло се добри дури за исхраната на доенчињата? За маслиновото целосно ќе се согласиме, за кокосовото тука веќе има дилема. Да, значи тука веќе. И тука препораките се сменија. Да, и тука препораките се смени. Ајде да го, например, ако земеме да разговараме од аспект на корисните, и тука на прв план е маслиновото. Тоа е доминантно со незаситени масти, односно првата група, нели, како што ги организиравме, добри, лоши и најлоши. Маслиновото масло не само што има многу во себе незаситени масла, незаситени масни киселини од една страна, од друга страна има и многу полифеноли. Значи тоа се супстанции природни кои што се присутни во маслинката и во самиот плод, потоа и во маслото, кои што на многу начини е најдено дека придонесува позитивно за нашето здравје. Впрочем, правени се многу такви анализи за видот на исхраната, нели, во кое поднебје, кој вид на храна е најдобар и што од тоа им помага на луѓето да живеат подолго. Не е тајна дека некои од островите во Грција или во Италија, дека населението таму и најдолго живее. И се смета дека таа медитеранска исхрана, која што не е многу далечна од нашата исхрана, изворна, е многу здрава и еден нејзин составен дел дефинитивно е маслиновото масло. Така што тука нема нови студии, нема нови препораки, нема дилеми. Значи колку повеќе читаме за маслиновото масло, колку повеќе навлегувам во детали, фактички се покажува, го зголемува добриот холестерол, го намалува лошиот холестерол, општо земено ја подобрува работата на срцето и низа начини. Сега дури и многу лекови народни ќе видите како се замислени со как се препорачува една лажица со ова, со она се меша. Така, комбинации, меѓутоа тука иако можеби нема некоја докрај цврста наука за тие рецепти да речеме, но можам да се согласам дека тоа е корисно за здравјето. Дека помага. Се разбира, мора секогаш да се има предвид дури и кај најздравите масла, како што е маслиновото, дека сепак тука станува збор за висококалорични супстанции. Значи, не треба тука да се претера. Јас не го користам тој термин често, нели, умереност и да не се претерува, меѓутоа овде морам да го кажам, добро е маслиновото масло, но тука не смее да се оди преку одредена граница. Се мора да биде дозирано. Да, тука е особено важно, бидејќи тие се навистина корисни, но ако се помине линијата, тогаш зголемениот внес на калории ќе почне да прави други проблеми во телото. Ладно цедено предпоставуваме најдобриот избор. Дефинитивно, заради тоа што самиот процес пак на обработка по високите температури подоцна го, да речеме, на еден начин го оштетуваат. Дел од тие полифеноли кои што се корисни, кои што придонесуваат за здравјето, ако биде изложено на превисока температура, ќе го расипе. Пред да преминеме на кокосовото масло, да ги вклучиме гледачите кои што се на линија. Добар ден, повелете, кој се јавува. Добар ден. Добар. Поздрав до доктора и до вас. Благодарам. Слушаме го пажливо, многу убаво објаснува доктора. Благодарам. Сакам да прашам, јас имам на рамото некој калцифит, калциум на талорен. Дали ќе ми даете совет нешто што да користам за да не ми се ствара и на другите, гледам и на другото рамо почна. Што би Така, благодарам што се ефтова излегува сосема од нашата тема. Да. Консултирајте матичен лекар. Так, матичен лекар најдобро се консултира. Имаме уште еден гледач на линија. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете, кој е вашето прашање? Ме интересира мене за свинската маст. Так. Во кој масла спаѓа, во кој масти? Так. Ви благодарам што се јавивте. Дали е корисна за Так, и тука се променија препораките, ако некогаш се веруваше дека свинската маст комплетно треба да биде изфрлена од исхраната, сега има некои студии па кои што велат зошто да не, тоа е подобро отколку да се користи обичен зејтин. Точно ли е? Не се согласувам до крај. Има нешто се случува и ќе го објасниме тоа. Еве, да се вратиме на основната поделба. Добри, лоши и најлоши. Свинската маст спаѓа во средните, значи во лошите. Не спаѓа, тоа се интензивно заситени
масла не спаѓа во незаситените. Не е ни трансмасти од друга страна, значи не е тврд маргарин. Така што ако ја споредуваме со тврдите маргарини, кои што се, ајде не речам сега отров, меѓутоа се навистина штетни за телото, ако ја компарираме со нив, ќе кажеме дека е поздрава. Меѓутоа, ако ја споредуваме со маслиновото масло, нема начин да кажеме дека е поздрава. Што треба да се знае? Треба да се знае дека кога почна цело овој процес на кревање на свеста во јавноста, во сите западни земји, дојде до многу силно придвижување на луѓето кон поздрав начин на исхрана, кон намалување на заситените масти. Сега таа индустрија го враќа ударот. Сега почнуваат да излегуваат научни студии кои што тврдат дека заситените масти не се толку лоши, дека животинските масти не се толку лоши, дека еве и свинската маст не е толку лоша. Значи почнува да удира назад, да враќа. Знаете ли која била основната стратегија на тутунската индустрија во 50-тите години, која била основната стратегија кога дошол тој налет дека цигарите се нездрави? Нивната основна стратегија, и има многу убава книга на таа тема, се вика само да создадеме сомнеш. Така. Доста е. Доволно е. Само да се создаде сомнеш, само да се отвори дебата. Да биде од типот на тој доктор вели здрава е, овој доктор вели не е здрава. И доста е. Тие си ја завршиле работата. Значи само да се внесе несигурност кај луѓето, сомнеш, и тоа е тоа, тука веќе имаме пат позиција. Досега научните студии се кристално јасни. Заситените масти се штетни, односно спаѓаат во групата на лоши. И човек треба, препорачено е и според Светска здравствена организација, и според Харвард, и според најеминентните стручњаци во оваа тема и институции, заситените масти да се заменат со незаситени, лошите да се заменат со добри, колку што е можно повеќе. И во тој правец се и моите совети. Значи, свинската маст јас не ја препорачувам. Так, препорачувате маслиново масло, сега ќе дојдеме и до кокосовото масло. Так. Најчесто мајките им даваат на бебињата после 6-тиот месец по една лажичка ставаат во кашичките, сметаат дека тоа е одлично за нивното здравје, дека има некои масни киселини кои што се многу слични до масните киселини присутни во мајчиното млеко. Дали ова точно? Дали волку рано треба да се внесува кокосовото масло, во колкава доза треба? Дали е добро воопшто тоа масло? Тоа е една од дебатите која што може да збуни и стручен човек. Значи, кога јас сум ги читал студиите на оваа тема, и кога ми требало многу време за да разграничам што е и како е, ова е идеален пример каде што кокосовото масло и темата идеален пример за тоа колку може да се створи забуна. Бидејќи од една страна има некои студии излегуваат, од друга страна има некои препорачуваат, некои не препорачуваат, и тоа е таа дилема. Меѓутоа, што е кокосовото масло? Доминантно заситени масти. Сега некои кажуваат, ама не баш такви заситени масти, онакви заситени масти. Заситените масти се заситени масти. И постои таа поделба. Нашето тело, зошто не ни треба да ги внесуваме? Не ни треба да ги внесуваме, бидејќи си ги создаваме. Значи, незаситените масти се тие кои што се корисни, кои што треба да ги внесуваме, и нашето тело има потреба. Но тие може би другите да бидат присутни во телото, но телото си ги создава само. Значи, нема потреба и дополнително преку уста да бидат внесени. За кај кокосовото масло, само тоа би кажал, над 90% е заситени масти. Над 90% е заситени масти. Путерот е 64% заситени масти. Значи, многу е. Многу е. Дури и да ги има тие внатре кои што се да речеме помалку опасни. Не е дека е утврдено дека се нешто корисни. Утврдено е дека малку може да го покачат ХДЛ. Тоа е добрината. Дека може малку добриот холестерол да го покачат. Но за друга сметка пак лошиот го качуваат многу повеќе. Така да се анулира тој мал позитивен ефект, бидејќи мора да се гледа во целина. Важно е да се каже дека се премногу заситени. Значи станува збор за над 90% заситени масти. Јас не го препорачувам. Еве го маслиновото, кое што и ни е блиску до нашето поднебје, е загарантирано здраво. Нема никој вака како мене, некој да ги колеба гледачите да им вели дека ова е здраво, ова е нездраво. Сите ќе се согласат. За кокосовото не е така. Значи дебатата се уште трае, а јас сум од тие кои што се на страната дека е заситени масти и дека не треба да се дава. Многу добро што го отворивме и ова прашање, да го вклучиме следниот гледач кој што тека на линија. Добар ден, повелете. Добар ден. Кога збориме за другите масла,
Така. Би сакала да прашам во однос на палминото масло. Тоа беше следното прашање. Да, значи го има почесто во трговијата, може да се набави. Што се случува со него? Наводно испарува побрзо, не се прегорува. Од тој аспект сакам да одговори докторот. Примената на палминото масло во готвењето. Ви благодарам, ова е едно одлично прашање, особено откако имаше неколку објави, односно Европската комисија, ако не се лажам, за исхрана, го посочи како канцероген извор. Дури не се препорачува ниту во минимални дози во исхраната на децата, нема долна граница. Сите супстанции, значи нешто што сум го запамтил учејќи регулаторна токсикологија. Сите субстанции кои што имаат капацитет да предизвикаат рак или се канцерогени, нема долен лимит, не треба да се внесува. А тие кои што не предизвикуваат рак, ама на некој начин може да му штетат на телото, таму има линија. До таа линија е во ред, над таа линија не смее. Тие субстанции кои што се најдени во палминото масло спаѓаат во групата на канцерогени. И штом спаѓаат во групата на канцерогени, значи нема долен лимит, нема долна граница. Не смее да се внесува. Значи не треба да се внесува, бидејќи ние уште науката 2017 година е. Науката велиме дека е напредна, но ние се уште не го знаеме основниот механизам како се случува да се создаде рак. Ни кај деца, ни кај возрастни. И заради тоа не сакаме да ризикуваме. Кога знаеме дека има канцерогени субстанции, велиме нема долен праг, нема безбедна граница. Сега од тој аспект да го дебатираме малку палминото масло. Не случајно, како што и кажавте, Европската асоциација за безбедност на храна, ЕФСА, минатата година нагласи дека е опасно. Имено, постојат така наречени загадувачи кои што самиот процес на обработка ги создава. И кај палмината маст најдени се три такви кои што се присутни во огромни количини, споредливо со сите останати масла во процесот на обработка, значително многу повеќе. Тоа е таму дури не се грижиме сега веќе ние кај палминото масло дали е заситени, незаситени трансмасти. Тука имаме друга грижа. Тука имаме грижа дека се присутни загадувачи од самиот процес створени кои што предизвикуваат рак и се канцерогени. Палминото масло најсилно им препорачувам, тука сум веќе и поотворен и пожесток, најсилно им препорачувам на родителите да не ја даваат на своите деца, да не ја користат дома и да пазат. Многу често е кај нас во употреба. Речи си во сите производи, ја има во леп, ја има во пекарски производи, ја има секаде. Едноставно не е можно да се... Јас се обидов, да читам декларации, да исфрлам одредени производи, едноставно не е возможно. Најмногу ја има во сирењето. Во процесот на производство на сирење сега ја користат максимално, бидејќи дава белина на сирењето, го прави побело и го дава тој мрсен вкус. Демек, мрсно е сирењето, е масно и е добро. А всушност тоа е палмина маст. Но тоа е палмина маст. И од тој аспект е многу ризично, бидејќи таму веќе Русија размислува да воведе даноци само на палминото масло. Тоа излезе минатата година кај нив. Заради тоа што просто веќе на нивниот пазар не можат да разграничат што е сирење, што е фалсификат на сирење, односно добиено со премногу палмина маст во него. Мора да се крене и свесноста малку повеќе за тоа и на тој начин ќе тргнат и промените повеќе, но еве само тоа нека биде да речеме како пораката за оваа емисија, ако веќе ја спомнуваме палмината маст, дека е штетна, дека е полна со канцерогени материи и не случајно Европската асоциација за агенција за безбедност на храна ја стави на тапет и кажа дека треба да се превземат мерки. Има уште многу теми на кои што можеме да зборуваме. Не знам дали воопшто може да се разрешат одредени дилеми поврзани со оваа тема или со разговорот да се создадат и нови. Може, да, но еве тука за неколку работи има консензус. За неколку работи се согласиме. Маслиновото масло е здраво, а кокосовото не баш, а палминото воопшто. Така. Да речеме да симплифицираме. Убави заклучоци, ви благодарам што бевте дел од 0N+, се гледаме повторно. Ви благодарам и вам. Се надевам дека добивте на вистина корисни информации во денешната емисија. Гледајте на секој работен ден од 12 до 12:30 на телевизија Телма. Пријатно.